Пандемски раст на бројот на дијабетичари во Македонија. Над 500 се деца регистрирани со дијабет тип 2, а секој 10 македонец има дијабетис. Статистиката е повеќе од загрижувачка, па затоа најголема заштита од дијабетот представува превенцијата. Во главно децата во Македонија живеат со состојбата која што носи тип 1 дијабетес. Велам со состојба затоа што ако добро го регулираме дијабетесот, со дијабетес може сосема нормално да се живее, односно да не донесе до доцни компликации и со тоа да не стане болест. Инаку во Република Македонија има има над 100.000 лица со дијабетес, од нив 40.000 се на инсулинска терапија и сите деца што се тип 1 дијабетес се на инсулинска терапија. Од Сдруженијата на пациенти бараат итни мерки, одржливи долгорочни стратегии за справување со оваа модерна чума, како што се нарекува болеста на денешното живење. Итно да се направи детален регистар на лица со дијабет. Навреме да се доставува инсулин во аптеките и да се воведуваат нови, иновативни терапии за дијабетичарите. Во моментов се уште инсулините доаѓаат со оној фамозен паралелен увоз на лекови кои што ги погоди не само инсулините, туку и сите други терапии кои што доаѓаат со попат на увоз. Се трудиме во соработка со многу чести комуникации со Министерството за здравство и господинот Венко Филипче, министерот за здравство, конечно да го редефинираме тој закон за увоз на лекови и се надеваме дека со следниот тендер кој што треба да се затвори при крајот на годинава, дека веќе конечно ќе се стави стоп на тие сомнежи во квалитетот на терапиите, односно дека ќе почнеме и ние да внесуваме во нашава држава се она што влегува по пат на увоз, вклучувајќи ги инсулините, да бидат проверени и сигурни. Синоќа во Струмица се организираше предавање како да се научи да се бројат јагленохидратите во секојдневната исхрана, се со цел намалување на ризикот од појавата на дијабет.